Во пожар во близина на чаршијата во Струга изгореа пет куќи, од кои три целосно. Еден од жителите вели дека пожарот многу брзо се ширел и дека противпожарната екипа не успеала да направи ништо повеќе за да ги спаси овие куќи. Дел од жителите на оваа населба со став дека ако противпожарната екипа дејствувала побрзо, штетата ќе била помала. Пожарна стигна многу неспретно, многу дилетантски и дојде со едно црево, почна одоздола, што нема никаков ефект. Е сега, ако имаше пожарна, противпожарна служба, ако имаше корпа на хидроулик да ги однесе кај што треба одозгора, најверојатно ќе се локализираше пожарот на прва на куќа или максимум на втора на, овие ќе беа спасени. И во рок од 20-тина нецели минути сите овие куќи беа опожарени. Се интервенираше максимално од страна на и пожарната служби дојдоа и граѓани, еден голем дел се вклучија во гасењето на пожарот, меѓутоа, за жал, сликата денеска се гледа онака како што е, катастрофална е. Очекувам, се надевам дека државата и службите задолжени набрзо ќе интервенираат да им помогнат на фамилиите кои што се засегнати, да им се најде барем една мала, еден дел да му се поможи колку што се може во нивното, каде може да се санира или да им се обезбедат нивни живеалишта. И во деновите што следуваат, исто така ќе продолжиме со чистење на останатиот материјал од опожарените куќи. Жителите велат дека друг проблем што ги попречил пожарникарите да се доближат до местото на пожарот се автомобилите кои биле паркирани во близина. Ниту еден од пожарникарите не прифати да зборува пред нашата камера за забелешките од жителите на оваа улица. Од противпожарна велат дека во понеделник ќе излезат со соопштение за тоа што го предизвикало овој пожар.